Екипите на Вардарски борец со Соло и Вардар се во големи резултатски кризи, а Викинот на дворамки на деветото коло од втората лига очина ке бараат победа и три бодови. Како што предко најави Емнет, екипата на Вардарскиот Богданци доби нов тренер, Георги Јовановски седна на тренерското столче, а целта на искусниот стратег ќе биде со Вардарски кој е повратник во втората лига после долги 27 години. Вардарски единствениот сурлигаш без победа, а Викинот ќе гостува на Белена извори против Охрид, каде ке има тешко гостување, но ќе мора да најде начин конечно да се израдува на трите бодови и да фаќа приклучок за обстанок, бидејќи вака е закован на нотос од вереми и шест порази, од кои пет последователни. Борец се врати во втора лига, но сезоната ќе биде сведена на тешка борба за обсно. Ако гледаме според досега од играното, ги очекува тешка сезона. Една победа и едно реми со 6 порази и четири бодови на своето конто за предпоследно место на табелата. В сабота на домашен терен ги очекува тежок меч со одличен Детонит Плачковица, па ќе биде исклучително тешко за Борец, каде само трите бодови се опција за излез од резултатската криза. Осоло во Струмица против Беласица ќе бара втора победа и три бодови за од резултатската криза и барем на момент да се од безопасната зона. Жетварите минатата сезона во последното коло се спаси и остана во втората лига. Веројатно не ја научиле лекцијата од минатата сезона, па и по осум кола во втората лига и натаму се во долниот дел ќе мора да работат на тоа да освојуваат бодови со цел полес на пролет. Три бодови второ сезонско славе ќе бари Вардар Неготино во Штип против Брегалница. Минатата сезона во втора лига што од Неготино имаше одлична сезона, но годинава не игра според посукуваното и со една победа, две реми и пет порази е на 13-тото место со пет бодови на своето конто. Во Штип биде тешко за Вардар Неготино, но потешко тоа да се бара обстанок во последните кола и ќе нема, па затоа ќе мора да се добиваат бодови против фаворити. За неколку кола ќе се направи поесен пресе кои екипи ќе бидат во средината, а кои екипи ќе се борат за обстанок, но и кои екипи ќе водат трака за прва лига. А до тој пресе кон неколку кола секоја екипа ќе сака победи и три бодови. А веќе од сабота започнува посериозната работа.